Градот и дождот кој вечерва паднаа над резерватот Јасен го стишија огнот кој веќе неколку денови тлееше таму, а од предпладниот успеа да се префрли на другата страна од цртот кон Матка. Тоа многу им помогна на вработените на јавното предпријатие кои не успеа да го спречат да се расшири поради непристапниот терен на кој се наоѓаше. Успеа да се префрли некои 2 до 3 метра, меѓутоа самиот ветер за среќа наша го држеше по изохипса во правец на горниот црт према место викано Преслап, бидејќи тоа е Карпес предел. Нема бујна вегетација, тоа е само трева. Меѓутоа, во склоп на околностите, имавме и среќа, меѓутоа и сме будни на и присутни на теренот. Имавме помош од задајете. На целиот овој напор што го дадовме, Господ не погледа и времето ни е наклонето. Имаме дошт, така да сега ситуацијата е под контрола. Од утрото и попладнето се интервенираше и од воздух, но сепак локализирањето на пожарот одеше тешко. Пламени јазици се надвиснуваа и на целото Раовиќ, од каде се гледаат пламените јазици. Се слушнавме на лице место со мештаните и кажаа дека таму во моментот врне дош. Се надеваме дека во текот на овие часови овој пожар значи ќе го локализираме. Со французите, практично експерти за високоризични пожари, имавме конструктивна средба и веднаш стапивме во акција, ги однесовме на лице место од тло да го видат пожарот во село Ласкарце, а потоа веднаш, после половина час или околу еден час, им беше овозможено и од воздух да го видат теренот. Пожарот кај село Ласкарце е на исклучително стрмен терен. Пред се да се заштитат населбите, за кои што за сега нема опасност, но сепак треба да се разработат сите тактики и методи. Инаку во Јасен беше побарана забрана за движење уште пред еден месец, а беа воведени 24-часовни дежурства. Но одговор како настана пожарот за сега нема. Јасен спаѓа во посебни природни предели, а предпријатието е формирано за заштитата на повеќе природни редкости. Не е дозволено да се преземаат дејства што би можеле да ја нарушат природната рамнотежа во екосистемите и да ги изменат и автентичните карактеристики, полне со диви животни, богата флора и фауна.